Пријатна вест за љубителите на уметноста во Гостивар, периодов што следи ќе биде богат со случувања, најавуваат од Центарот за култура Асном. Серијата планирани настани започнува утре вечер со премиерно прикажување на најновото филмско остварување на Антонио Митрикески, Деца на сонцето. Покрај овој, гостиварци наскоро ќе можат да го погледнат и последниот филмски хит на режисерот Столе Попов, До Балчак, чија премиера во Македонија се случи во септември. Од 31-ви, утре, во 20 часот ќе се прикаже филмот Децата на сонцето. Радосното срце е сонце кое постојано празнува, поговорот Соломон, на филм на Антонио Митрикески. Исто така, другиот филм ќе биде во 9-ти, другиот месец, 9 ноември. Премиерата на филмот ќе се прикаже во 19 часот, а се зборува за филмот До Балчак. Исто така, во 5 ноември, во 20 часот, ќе имаме и концерт на сериозна музика на флаута и виолина, дуо Скупи, гости од Скопје. Со овие настани, културниот живот во Гостивар ќе се придвижи во нагорна линија. Од Центарот ги покануваат граѓаните да ја искористат можноста и да дојдат на филмските проекции и на концертот. Прошлиот месец имавме гости од Театарот за деца и млади со претставата Народна приказка, што беше стварно многу интересна претстава, детска претстава, во која учествува помладата генерација, фактички децата во оваа претстава. А сега стварно ги повикувам сите граѓани да ги проследат овие настани, дека стварно се настани што не треба да се пропуштаат. Иако влезницата на филмовите ќе биде 100 денари, тоа е една минимална цена што секој стварно може да ја исплати за да дојде да го види филмот што е продукција на 2014 година. Премиерата на филмот Деца на сонцето утре вечер е закажана со почеток во 20 часот. Што ти рече директорот? Лајна од мамути.